со издавање на слободен и единствен пазар, а не идеја за формирање на нова Југославија. Вака лидерите на земјите од Западен Балкан ја оценуваат иницијативата која во јавноста е позната како Мал Шенген. Од Охрид, каде што викендов се одржа втората средба по онаа во Нови Сад, беше порачено дека Балканот прераснува во фактор на европскиот континент, подобро место за живење и поразличен од тој кој што досега го знаевме. Сиза да се предвидува 24 часа на работење на границите, заеднички царински и фитосанитарни контроли, движење на граѓаните само со лична карта во целиот регион, како и побрз проток на стоки, луѓе и капитал. Разработивме конкретен план како меѓусебно да ги признаеме дипломите, како можат странските и домашните инвеститори да имат во предвид една комплетна поширока понуда на квалификуван кадар од целиот овој регион. Сето тоа дефинитивно ќе донесе многу попримамлив живот пред се за нашите граѓани овде, но и ќе отвори една нова перспектива, едно ново поглавје. Може да нама ово... Може би ово некој ќе се обиде да не го уништи, може би ќе ни пропадне, но ова секако ќе биде иднина. Тука нема никакви Југославији, туку има само подобар живот на нашите граѓани. Но и покрај се, на Балканот цел што има отворени пред се политички прашања, како што е она за Косово и неговата независност. Албанскиот претседател Рама повика и Косово да биде дел од оваа иницијатива, чии што власти пак одбија да биде дел од процес во кој, како што рекоа, се земји кои не ја признаваат нивната независност, како што се Србија и Босна и Херцеговина. Јас јавно кажав дека Србија треба да го признае Косово, но во меѓувреме се уште нерешувањето на ова прашање не е оправдание Косово да биде исклучено. Идејата не е да го поделиме Западен Балкан, туку треба да ги уфатиме сите земји од регионот. Добро е да бидеме заедно и да бидеме на ист стол. Но Охридската средба беа присутни и председавачот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звиздич и министерката за економија на Црна Гора Драгица Секолик. Тие побараа време за консултации во собствените држави, дали би се приклучиле на оваа регионална иницијатива. Ова иницијатива не значи алтернатива на регионот на членството во Европската Унија. Напротив, на земјите од Западен Балкан ќе им донесе економска стабилност, развој и осранување на сите бариери и препреки и креирање на пазар од 20 милиони луѓе, порачаа лидерите од средбата во Охрид. Тие не застануваат овде, напротив, на 21 декември во Драч Албанија ќе го одржат својот следен состанок. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.